Kulen pozdrav od restorana Tambrela, kada što se održava jedna vatoličarska družba со хуманитарен карактер. Јасно вистина дека многу позитивна енергија и многу гушкање доби за вечерва. Со мене се двајца господа, ке ги представам прво господинот од десната страна, деканот и професор на Филозофскиот факултет. Благодарам, добро вечер. Ке ви се навратам за кратко, сакам предност да му дадам на мојот нов пријател вечерва. Добро вечер, Филип. Ти си... Не сум Филип. Гјоко. А се извинувам. Значи, пред тоа бевме договорени да ни биде гостин во дневникот Филип, меѓутоа пред самото вклучување тој се предомисли, па еве го имаме Гјоко. Добро вечер, Гјоко, уште еднаш. Ти си вработен овдека во ресторанот Амбрела. Колку време работиш и што работиш? Од 7 ноември. Што работиш? Шанка. Дали е лесно или е тешко ова, да се работи? Ова коновар, извинете. Аха. Ти си келнер. Да. Носиш пијалоц. Не можам да го носам манцарот. Што е твојата работа? Мојата работа е мењење пепелјари и чисење на маси. Дали е тоа тешко или, или лесно за тебе да го работиш? Лесно. Како се снаоѓаш? Супер. Колку си среќен денеска овдека, има навистина многу народ, многу гости. Дали успеваш да постигнеш работата, да ги обслужиш и да им помогнеш на сите луѓе што се вечерва дојдени? Да. Дали сакаш да биде вака секој ден? Да. Ти благодарам многу што беше гостин во дневникот. Ти дозволуваме еве да се вратиш на твоите работни обврски. Хвала ви на вас. Професоре, уште еднаш добро вечер. Во најавата кажа овне дека ресторанот Амбрела вечер во организира една дружба василичарска која што е со хуманитарен карактер, Филозофскиот факултет и Дирекцијата за заштита и спасување се организатори. Како сте најдовте во една ваква констелација? Во изминатата година со директорот на Агенцијата за заштита, Дирекцијата за заштита и спасување, имате интензивна соработка, каде што во сите тие настани, организирање летни школи и меѓународни конференции кои што исто така ни помагаа во одреден дел, заклучивме дека всушност она што ни се случи во последните 30 години, да кажам, е што изгубивме општествената одговорност. Значи, она што се случува постојано во нашата земја, всушност она што го изгубивме, на некој начин ние направивме оваа иницијатива да го поттикнеме враќањето на таа општествена одговорност. Секако дека симболични се средствата кои ќе ги собереме од оваа хуманитарна ватлиличка дружба. Символиката беше токму Василица, нели, како пресврт во новата година, да ги забравиме лошите духови понатаму и да се обидеме да го поттикнеме јавното мнение, не само кај институциите, туку и кај приватните фирми, дека всушност има лица на кои што навистина им треба потреба, помош. Од друга страна, донацијата, дидактички играчки, ќе бидат, одлучиме да бидат подарени на граденки во општина Гази Баба и планираме серија на такви настани, кои имаат една основна цел да се подигне општествената одговорност во нашата земја. Гледаме зад нас, има една кутија за донации, како што беше и во најавата кажено, 20% од прометот вечерва ќе биде во хуманитарни цели. Рековте дека ова не е прва и нема да биде последна практично еден вид ваква дружба во ресторанот. Дали е вие како Филозофски факултет учествувате во подготовката за нивно работно ангажирање овдека во ресторанот? Беше ли лесно, тешко, како е да се работи? Навистина е тоа една многу чувствителна работа. На самите родители им е потребна голема помош. Така што овој проект кој што ние го поддржавме Амбрела, кој што вработува нели лица за посебни потреби, на некој начин ќе биде и дел од нашите студенти кои ќе им помагаат на идните сосвеници да научат и тие како треба да и можат да работат со овие лица. Секако дека во подготовката на овој кадар беа вклучени и наши професори, и наши колеги. Она што е најважно е што Филозофскиот факултет ги покрива покрај специјалната едукација, рехабилитација и социјалната работа и психологијата и педагогијата. Така што беше едноставно тешко е навистина, но еве се обидуваме на некој начин да го поттикнеме тоа размислување за овие лица.
успееме ли да потикнеме, еве, ресторанот Амбрела е првиот ресторан во Скопје па и во Македонија кој што вработи 10 лица со попреченост. Ќе успееме ли некако да ги потикнеме приватните компании и институциите за една поголема општествена одговорност? Да, јас се надевам затоа што според мене многу е подобро тие лица да добиваат одреден паричен надоместок и да останат право на пензија кога добиваат социјална помош. Така што јас сум оптимист по ова прашање и се надам дека нашиот пример ќе оследат и останатите институции, а највеќе најважно е да ги привлечеме и приватниот сектор за да ја сватат полезноста не само за посебно лица, него и самата држава ќе има голема полза од овие активности. Но најважно е тоа што напомнав на почетокот да ја вратиме во обществената одговорност, бидејќи знаете ние постојано ја критикуваме државата. И јас денеска се навратив нели на она мисла на американскиот председател Џон Кенеди, ние доста се прашуваме што државата направила за нас, редно е да се прашаме што ние сме направиле за државата. Така што ако погледнеме од таа перспектива, можеби овие можеби символични почетоци понатаму ќе бидат многу поинтензивни. Благодарам што бевте гостин во Дневникот на телевизија 24.